Амбасадорите на Европската унија на САД во Скопје Иво Ораф и Джес Бели најавија дека најдоцна до 20 февруари ќе се изјаснат за тоа дали се исполните условите за предвремените избори да се одржат на 24 април. Но ниту една од политичките партии досега не се огласи за тоа дали ќе ги прифатат предлозите на амбасадорите. Членот на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Илија Димовски вели дека партијата работи на тоа граѓаните да имаат веродостојни избори. Ние работиме во исполнување на сите потребни околности, сите граѓани на Република Македонија се чувствуваат доверливо спрема државата, да чувствуваат дека изборниот процес е во ред и мислиме дека тоа ќе знаат да го ценат и представниците на меѓународната заедница. Тој апелираше до опозицијата што поскоро да ја прифати методологијата за прочистување на избирачкиот список предложен од Државната изборна комисија со цел побрзо да се започне со прочистување на списокот. Во меѓувреме извори од СДСМ потврдуваат дека опозицијската партија не се откажува од одлуката да нема избори на 24 април. Оттаму велат дека сите страни полека го прифаќаат ставот на СДСМ дека фери демократски избори на 24 април не може да има. Од ДУИ нема одговор. Лидерот на ДП, пак Мендух Тачи, посредбата со представниците на Меѓународниот републикански институт, изјави дека прочистувањето на избирачкиот список е само 1% од проблемот. Тој рече дека основа за формирање на веродостојен избирачки список е да се направи попис на населението, нешто што ДП го побара уште во јули минатата година. Сепак ДП својот став за очекувањата на проценките на меѓународната заедница јавно не го соопшти.